Авицина е специалистичка диагностичка лаборатория, која постои веќе 15 години на македонскиот пазар. Оно што е специфично за нашата лабораторија е тоа што во нашето секојдневно работење применуваме целосно автоматизирани и дигитализирани системи на работа. Од сите предности кои би ги издвоила, искрено би кажала дека ни овозможува целосна безбедна електронска комуникација. Без разлика дали се работи за секојдневни трансакции или се работи за комуникација со државни институции со највисоко ниво на безбедност. Докажаниот идентитет на испраќачот на овие електронски документи, трансакции е навистина битен. Покрај ова, навистина е битно и времето заштедено и средствата заштедени при трансфер на самите документи. Можам да кажам дека може да го користат сите вработени, без да имаат посебна техничка подготовка за ова, навистина е лесен и едноставен за користење. Сметам дека Телеком е идеален партнер за компании кои постојано вметнуваат нови иновативни дигитални решенија во своето работење. Сметам дека дополнително е битно овој партнер да биде изграден партнер кој може едноставно само да ви помогне во целиот процес на работење и да го улесни секојдневниот пристап до овие технологии.